Нов гест на поддршка реализираше Рудникот Саса и за овие празници. И оваа година сите вработени во Рудник Саса добија новогодишен бонус и пригодни подароци во знак на благодарност за нивната посветена работа во текот на целата година и нивниот придонес за успех на компанијата. Поделени беа и над 600 новогодишни пакетчиња за децата од локалната детска градинка и основното училиште Кирил и Методиј во Македонска Каменица. Дополнително, донации во пакети со храна и други основни производи беа обезбедени за 227 семејства од социјално ранливи категории во локалната заедница, а доделена е и соодветна поддршка за корисниците на дневниот центар за лицата со попреченост во Македонска Каменица. Известија од компанијата. Продолжувајќи ја восстановената традиција, претставници од менаџерскиот тим на Рудник Саса ќе ги посетат дежурните тимови во службите за итна медицинска помош, противпожарната единица, полицијата и вработените во Рудник Саса, кои ќе работат на новогодишната ноќ. На сите нив ќе им ги честитаат празниците и ќе им предадат пригодни подароци. Овие активности одразуваат нашата континуирана посветеност за благосостојба на заедницата и нашите вработени. Радоста што ја носат овие празници сакаме да ја споделиме со сите, бидејќи веруваме во важноста на поддршката и солидарноста. Велат од Рудник Саса. Претходно, оваа година, Рудникот донираше и нов современ систем за лед осветлување на спортската сала при Основното училиште во Македонска Каменица, која ја користат и неколку локални спортски клубови. Оваа донација е дел од континуираните напори на Рудник Саса за подобрување на локалната спортска инфраструктура и поддршка на развојот на младите спортски таленти во локалната заедница.